Не тръгата, брат, им до сме. Не тръгата, не по повод. Тя му изме. Мемориал Мио. За бабуш, айде, айде! Сите оде, нема прашина. Сите сме оде собрани. Да не речите сам телефоно снима. Ясно. Боже снимаме. Боже го снимивме. Еве го. Со капа како Али Паша е. Ora zamrozom çıkıyor. Ora zamrozom. Ciao.